Потребата да се обезбеди што побрза и поедноставна достапност на статистичките податоци до сите групи корисници, граѓаните, носителите на одлуки и политики, истражувачите, аналитичарите, новинарите, и притоа да се одговори на нивните специфични потреби, нас, централните банки, како и сите овластени носители на статистички истражувања во националните статистички системи, постојано не исправа пред нови предизвици, да изнајдеме нови форми на дисеминација на податоците, кои ќе ги задоволат корисничките потреби. А потребите на различните категории корисници и можностите за развој на формите на дисеминација на податоците секојдневно се менуваат, се унапредуваат и се развиваат, заради што предизвикот е уште поголем, но и поважен. И ние од нашата Централна банка го имаме прифатено тој предизвик. Веќе повеќе години наназад, истовремено со прифаќањето на најновите меѓународни стандарди при изработка на податоците релевантни за централнобанкарската статистика, посветено работиме на развивање на дисеминацијата, следејќи ги пред се најдобрите европски практики. Во повеќе наврати постигнавме конкретни резултати со кои го унапредивме и го поедноставивме пристапот до нашите статистички податоци. Никогаш не запревме, иако постигнавме резултати, активно продолживме да ги следиме препораките на Евростат и на Европскиот статистички систем, како и трендовите на отворени податоци кои што се иднина на дисеминацијата. Цврсто сме решени да изнајдеме форми кои што ќе ви овозможат вам, корисниците на статистичките податоци на Народната банка, самостојно да подготвувате сетови податоци според вашите потреби за што пократко време, но со што поголема деталност, користејќи ги притоа можностите на технологијата и на современите канали за интерактивна комуникација. Статистички веб портал на Народната банка. Оваа алатка нуди форми на дисеминација кои ќе бидат не само наш влог во унапредувањето и модернизацијата на нашиот национален статистички систем, туку и влог во носењето на вашите одлуки и политики, во истражувањата и анализите. Форми кои што ќе овозможат нашата централнобанкарска статистика да биде дел и од концептот на европскиот простор на отворени податоци. Се одлучивме за веб порталот PX, кој со неговата структура и технички можности за достапност на податоците ќе обезбеди вие, согласно со вашите потреби, да ги имате истите можности за нивно напредно и поедноставно користење, како и корисниците на статистички податоци во повеќе европски средини. Со јасно утврдена цел, идејата за воведување статистички веб портал на Народната банка ја презентиравме пред европските партнери, барајќи нивна поддршка за остварување на замислата и постигнување на целта. Поддршката ја добивме, Европската унија и финансиски и со стручна и техничка помош го поддржа нашиот проект Градење алатка за интерна анализа на податоци и статистички веб портал за екстерни корисници. Работевме заеднички и посветено, секогаш водени од определбата да го сториме најдоброто за да го олесниме пристапот до статистиката на Народната банка. Почитувани корисници на статистичките податоци на Народната банка. Имајќи ја предвид една од нашите стратешки цели, која што е продуцирање на висококвалитетни статистички податоци во согласност со највисоките меѓународни и европски стандарди и нивно дисеминирање до крајните корисници на едноставен и аналитичен начин, огромно задоволство ми е да известам дека денес започнуваме со примена на нов статистички портал НБ-Стат. Секако ова е резултат на повеќегодишна активност и напори вложени од страна на нашиот тим, нашите колеги, кои што всушност беа и поддржани од страна на Европската Унија, а кои што денес резултираат со воведување на еден современ дигитален начин на дисеминација на нашите статистички податоци. Преку НБ-Стат не само што ќе бидат објавувани новите, туку веќе се достапни и сите досега објавени статистички податоци на Народната банка, но на начин сосема поразличен од досегашниот. Сега ќе имате можност самостојно да изготвувате сетови податоци според вашите специфични потреби. За сето она што до вчера ви требало повеќе време за да изготвите еден сет податоци, поврзувајќи ги нашите статистички податоци презентирани во различни табели, или за да изработите графикони, од денес ќе ви требаат можеби само неколку минути. Сите податоци сега ќе ви бидат достапни само со неколку клика. Значајно се прошируваат можностите за вашите анализи на статистичките податоци на Народната банка. Алатката НБ-Стат нуди можност за филтрирање на податоците, изготвување временски серии, прикажување на податоците во повеќе форми на визуелизација, преземање на податоците во различен формат. Ова досега не беше возможно, барем не онака како што овозможува нашата алатка, но денес веќе е. Јас на редовна основа ги следам и анализирам статистичките податоци и се радувам на можноста во оваа функција да ја користам и новата алатка НБ-Стат, а се надевам и вие.